Министерството за труд и социјална политика објави оглас преку кој барам 30 лица кои се без деца, без родители за да бидат вработени. За тоа кои се условите и кои се може да аплицира на овој оглас, разговарам со министерот Диме Спасов. Добро вечер, министре, објавивте оглас за вработување на 30 лица, деца без родители. Кој може да конкурира на огласот и какви се условите? Добро вечер. Станува збор за проект кој што го реализираме веќе втора година поред, едно системско решение со кое што сакаме да влијаеме на решавање на практично најголемиот предизвик кој што го имаат децата без родители и родителска грижа. За разлика од минатото кога речиси да нема никаква поддршка од државата, сега реализираме системско вработување во јавната и државната администрација. До сега преку програмата Д10 се вработија 83 лица кои што имале статус на деца без родители и родителска грижа. Веќе денес објавен новиот оглас за вработување на 30, 15 со високо и 15 со средно образование, при што сите оние кои што се невработени, кои што имале во своето детство статус на деца без родители и родителска грижа, имаат право да аплицираат на овој оглас, при што ќе се рангираат согласно Законот за државни службеници, Законот за социјална заштита и самата програма Д10. Дали се планирани други мерки и програми со кои ќе им се помага на децата без родители откако ќе ги напуштат домовите, односно откако ќе навршат 18 години? Како што кажав, изминатите години преку најразлични мерки, не само преку вработувањето и преку мерката Д10, туку преку повеќе мерки сакаме да го подобриме нивниот живот, да влијаеме на подобрување на условите и квалитетот на живот на децата без родители и родителска грижа. Токму поради тоа и воведовме едно значајно право кое што во моментот го користат над 130 млади луѓе кои што студираат се на додипломски или пак постдипломски студии, односно сите оние кои што биле деца без родители и родителска грижа остваруваат парична помош во износ од 24.000 денари месечно за студирање. Дополнително досега доделивме 134 станови за овие деца, исто така зголемивме значително еднократната парична помош во моментот кога ќе наполнат 18 години, кој што во моментот изнесува 3000 евра. Исто така реализираме активни мерки и политики за вработување преку Агенцијата за вработување со кои што се таргетираат токму овие лица, односно сите оние кои што имале статус на деца без родители и родителска грижа до 18 години.